Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ја во едно се согласувам со Чилимано. Не сум за тој вид наказнување, ама претходно Чилиманов да ме подржи, да забраниме владини реклами, да забраниме политичко рекламирање, да ги укинеме сите клиентелистички односи меѓу медиумите и политичките партии, да избришеме тие делови од законот кај што владата преку комисија субвенционира домашна продукција на националните телевизии, се, да нека се укине, да го расчистиме пазарот и тогаш кој што сака нека гледа. Ама вака, кога владата е најголемо гласувач и која им ја диктира уредувачката политика на медиумите, да речеш дека да се однесуваш како да си во Америка, тоа малку е не... Согласен сум да ги укинеме владините и невладините реклами. Е тогаш ќе испадне дека ние не треба да има секој треба само да гледаме кој ќе е паметен како се трошат парите на американците колку парите на македонците на албанците. Проблемот е само треба да има обсесионирани сте со тоа. Сефер, проблемот е само треба да го увеличиме лидерот, тоа е. Ноќен експрес на канал 77.